представници на медиумите, почитувани граѓани, целата опозиција овде во собранието прави буквално се за да се блокираат сите процеси важни за граѓаните, важни за државата. ВМРО-ДПМН е Алијанса и Левица. Се наспротивната страна од интересите на граѓаните, од оние кои всушност им ја дале довербата. За опозицијата во собранието не е важно здравието на нивните колеги, не им е важно ниту здравието на граѓаните. ВМРО-ДПМН заедно со неформалните коалициски партнери, Алијанса и Левица, заеднички учествуваат во блокирање на законите кои обезбедуваат реализација на економски мерки од четвртиот и од петиот пакет. Срамно, почитувани граѓани, безобразно и понижувачки е пратеник да им вели на граѓаните да се стрпеле некој месец, замислете, без плата, за истиот тој пратеник да дојде овде во парламентот, да не се појавува на седници и да зема месечна плата неколку кратно, поголема од минималната законска плата во државата. Срамно е тој и неговата пратеничка група, заедно со пратеничката група на ВМРО-ДПМН, да ја кочат работата на парламентот, додека илјадници граѓани, погодени од кризата, чекаат соодветна помош од државата. Ова, почитувани граѓани, е доказ за бесрамноста на опозицијата овде во собранието. Доказ дека ниту малку не име грижа за граѓаните и за државата. Пратениците од сите политички партии имаат обврска пред граѓаните да си ја работат работата за што земаат плата. Ако одлучиле, и ако сакаат ВМРО-ДПМН, Алијанса и Левица да блокираат се што се случува во собранието, може и да ги вратат платите за овој месец, затоа што освен блокади и неприсуство, друго и ништо не направи. Покрај законите кои се однесуваат на економските мерки, опозицијата кочи и десетици закони кои што се важни за развој и напредок на државата и институциите. Законот за административни службеници, законот за високото образование, законот за внатрешни работи, законот за работни односи, измените и дополнувањата на законот за здравствена заштита, законот за културно наследство, законот за нов клинички центар, финансирањето на новиот еколошки јавен превоз во Скопје се само дел од законите кои опозицијата, предводена од ВМРО-ДПМН, на секој начин се обидуваше и се обидува да ги кочи и блокира. Во услови кога државата и целото општество се уште се соочуваат со коронавирусот, опозицијата се противи на продолжување на кризната состојба. Кризна состојба на целата или на дел од територијата се прогласува уште од 2015 година. Со мигрантската криза и досега никогаш не била оспорувана, никогаш не била проблематизирана. Со кризна состојба, меѓу другото, дадени се овластувања армијата да учествува заедно со граничната полиција во обезбедувањето на границите, особено границите на кои има редовни појави на нелегален транзит на мигранти. Судејќи по претходните лажни вести и следејќи ја логиката на ВМРО-ДПМН, значи ли ова дека оваа партија и Алијансата сакаат
во нашата држава да се населат мигранти и да се градат бегалски кампови. Ваквиот неодговорен однос на ВМРО-ДПМНЕ и целата опозиција во собранието е препознаен од граѓаните и затоа со сигурност тие повторно ќе бидат казнети. Почитувани граѓани, би сакал да апелирам дека како парламентарно мнозинство ќе ги искористиме сите деловнички и сите законски можности, сите законски решенија во интерес на граѓаните да бидат донесени. Реформите во интерес на државата мора да продолжат.